Добро вечер, драги мои. Започнува најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 29 милиони денари. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на двете игри, играта Лото 7 и играта Џокер, се разбира. Добро вечер за вас, добро ни дојдовте. Госпоѓа Билјана е вечерва во улога на претседател. Билјана, дали е направена она потребна проверка, дали можеме да го стартуваме ова најново издание на Лото 7? Ви благодарам, Маријана, и оваа вечер сѐ е подготвено, може да го започнеме вечерашното коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, ви благодарам. Започнуваме веднаш, останете со нас до самиот крај да видиме што ќе ни донесе ова најново издание на Лото 7, дали ќе славиме можеби за седумка вредна на 29 милиони денари. Сѐ е подготвено, ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 33-то коло е 3 574 770 денари. Има одиграно 119 159 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 787 385 денари и фондот за седумка над 29 милиони денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму во овој миг. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме што ќе ни донесе ова вечерашно лото издание. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а тоа е бројот, ајде. Да видиме како ќе го започнеме ова наше најново лото извлекување. Запишете го бројот 8. Првиот вечерашен број е бројот 8. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 35. Запишете го бројот 35. 8 и 35. Сега за сега продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27. Потсетувам уште еднаш, ова се досегашните извлечени лото броеви, 8, 35 и 27. На ред е четвртиот број. Четвртиот лото број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 67 четворки. Тоа е моменталната состојба. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки. Следниот извлечен број е бројот 24. Петиот број е бројот 24. Овој број ни носи сега за сега неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Шестиот извлечен број е бројот 29. 29. 41 петка, многу добивки со четири погодоци, сѐ уште немаме шестка. Ајде, уште само еден број до крајот на извлекувањето, а последниот извлечен број е бројот 37. Запишете го бројот 37 и овој број дали ќе направи некоја промена. Како што можете и вие да видите, немаме шестка вечерва, ниту пак седумка, но многу петки и многу четворки. Ова се среќните броеви: 8, 35, 27, 18, 24, 29 и бројот 37. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 18, 24, 27, 29, 35 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот за вечерашното 33-то коло ни покажува дека со пет погодоци имаме 98 добивки со вредност од 9324 денари и со четири погодоци имаме 1272 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло не очекува уште поголема седумка вредна над 29 милиони 600 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Во продолжение, ајде да го проследиме и прилогот кој што е наменет за вечерашното лото издание, да видиме што велат нашите среќни, верни играчи на игрите на среќа на Државна лотарија. Љубителите на игри на среќа кои што ги нуди Државната лотарија на Македонија се заинтересирани за играта Џокер. Велат дека редовно уплаќаат Џокер без оглед дали играат лото комбинација. Која игра ќе добие? Треба да бидеш упорен, велат кумановци. За помладата популација пак за нијанса поатрактивни од уплатата на Лото 7 и Џокер се грепките. Кога среќата се бара и чудата се можни со Титаниум, порачува Драгана Спасовска. Од Државна лотарија на Македонија највеќе преферирам грепки. Тоа може да се каже Титаниум, Дијаманти, Милионер. Тие највеќе ги сакам. Убаво е да се игра, бидејќи за 100 денари можеш да добиеш голема парична награда, што може да ти придонесе многу во животот. Играте ли редовно и лото, можеби? Играм лотарија, но преферирам грепки повеќе. Дали тоа значи дека помладата генерација повеќе игра грепки? Да, мислам дека лотарија е повеќе се наклонети постарите генерации, додека пак ние младите повеќе преферираме грепки, како и јас лично. Посебните празнични денови за кумановци секогаш се мотив плюс за дарување, а најдобриот подарок, велат, секогаш се игрите на среќа. И покрај големата заинтересираност, можеме да кажеме дека уште поголема е заинтересираноста во периодот пред и за време на празниците. За следното коло, фондот со седум погодоци е 28 милиони денари. Повелете во Лотарија на Македонија и играјте одговорно. Играта Лото 7 е бројчана игра на среќа во која се извлекуваат седум од 37 броеви. Џокерот е шестоцифрен број кој се генерира по компјутерски пат. Во играта Џокер може да се учествува без претходно учество во играта Лото 7. На едно помошно ливче може да се уплатат и до 50 Џокер броеви. Играта на среќа Џокер има шест категории добивки. Поздрав до нашите верни играчи од Куманово, но и до сите вас, драги мои, кои што не следите во овој миг. Време е за вести за фановите на големите добивки. Во текот на минатата недела на megawin.mk имаме нови милионери, а општо се освоени над 24 милиони денари. Да, добро слушнавте. Влезете на megawin.mk, пробајте ја вашата среќа и станете дел од големото семејство на наши топ добитници. Инаку моментално имате секако разни изненадувања на megawin.mk, затоа можете слободно да кликнете во овој момент на нашата онлайн платформа и да влезете во светот на онлайн игрите на среќа на Државна лотарија. Пробајте си ја среќата и со ваков тип на игри на среќа. А сега, пополека стигнавме до нашата втора игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот. Се надевам дека и вие во вашиот дом. Затоа одиме со краток џингл, а веднаш потоа може да започне и самото Џокер извлекување. Пред да ги извлечеме среќните Џокер броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 504.240 денари. Фондот на добивки е 252.120 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.280.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Започнуваме со извлекувањето на среќните шест Џокер броеви. Уште еднаш, играчи, среќно! Првиот број на Џокерот е бројот 2. Вториот број на Џокерот е бројот 5. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот, така, 8. Претпоследниот број е бројот 1. И последниот број е бројот 4. Ова е комбинацијата 255814. 255814. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Како што можете да забележите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 8397 денари. Со три погодоци имаме 34 добивки со вредност од 988 денари. Со два погодока имаме 336 добивки со вредност од 100 денари и со еден погодок имаме 2806 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 300 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, заокружете ги своите седум среќни броеви, уплатете си Џокер, но не заборавајте, играјте одговорно. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао.